Населбата Три чешми е убаво место за живеење, локалната самоуправа таму инвестира редовно, а благодарение на излетничкото место Езерце, овој дел од Штип атрактивен за одмор и за оние кои патуваат по патот. Овде комплетно е асфалтиран патот и пристапот до самото Езерце, асфалтиран е и е направен паркинг простор за паркирање на возила, оградено е самото Езерце, изградени се неколку летниковци, поставени се некаде над 12 клупи, оградена е црквата Света Злата Мегленска, на која ктитор е градоначалникот на општина Штип, се со цел да граѓаните на град Штип, да граѓаните во населба Три чешми, да и сите граѓани кои што овде поминуваат по овој регионален пат, може да дојдат овде да одморат, да ги задоволат своите верски потреби, а исто така и да уживаат во природата која што ја нуди овде самиот овој крај. Бојаџиев нагласи дека во наредниот период општина Штип и јавното претпријатие ИСАР заеднички ќе реализираат и други проектни активности за разубавување на населбата Три чешми.